Да ги разгледаме прашањата број 159 до 162 од темата број 2 за девето деление, тема линеарни равенки, неравенки и функции. Сега работиме под темата функции. 159-то прашање. Колку изнесува m за графиците на функциите y еднакво на 3m минус 5, тоа сето по x минус 2, и y еднакво на, во заграда, m минус 7 по x минус 1 да бидат паралелни? За да графиците бидат паралелни прави, треба коефициентите пред аргументите да им бидат еднакви. Коефициентот на првата функција пред аргументот е ова, 3m минус 5. Тој треба да биде еднаков со коефициентот пред аргументот во втората функција, а тоа е m минус 7. Тоа веќе ни е сега равенка со една непозната, решаваме неа. 3m минус m, минус m затоа што m го префрливме од десна на лева страна, еднакво на минус 7 го препишавме, минус 5 од лево сега го имаме како плус 5. 3m минус m е 2m, минус 7 плус 5 е минус 2. Само m ќе биде минус 2 врз 2, тоа е минус 1. 160-то прашање. За која вредност на а функцијата y еднаква на 2а минус 4, сето тоа по x минус 2 е константна? Кога имаме константна функција? Кога коефициентот пред аргументот е еднаков на нула, а коефициентот пред аргументот k во овој случај е 2а минус 4. Значи, 2а минус 4 треба да биде еднакво на нула, 2а е еднакво на 4, а е еднакво на 4 врз 2, а тоа е 2. 161-во прашање. За која вредност на а функцијата y еднакво на 2а минус 4, сето тоа по x минус 2 е растечка? Истата функција од 160-то прашање, само сега што бара да биде растечка функцијата. Колку треба да биде коефициентот пред аргументот? Растечка е функцијата кога коефициентот пред аргументот е поголем од нула. А тој во овој случај е 2а минус 4, значи 2а минус 4 треба да биде поголемо од нула. Ја решаваме оваа неравенка, 2а поголемо од 4, затоа што минус 4 го однесовме од другата страна, па а ќе биде поголемо од 4 врз 2, а тоа е 2. А поголемо од 2. 162. За која вредност на k, елемент на множество со елементи минус 3, минус една третинка, 0 и 2, функцијата y еднакво на kx плус 2 е растечка? Функцијата, рековме, растечка кога коефициентот пред аргументот е позитивен број. Значи, k да биде позитивен број, а позитивен број е само кога k е 2. 163-то. Јас сум запишал до 162. Се извинувам поради тоа. Колку изнесува k во функцијата f од x еднакво на k минус 2, сето тоа по x минус 1, така што f од 2 да биде еднакво на 4? Значи, f од 2 да биде еднакво на 4, x ми е 2, y ми е 4. Заменувам во функцијата f од x еднакво на k минус 2, сето тоа по x минус 1 и добивам. F од x беше 4, еднакво на k минус 2 го препишав, по x, а x ми е 2. Минус 1 се препиша. Го уредувам тоа. 4 еднакво на 2 по k е 2k, 2 по минус 2 е минус 4, минус 1 го препишав. Го уредувам тоа и добивам минус 4 минус 1 е минус 5, кога ќе го однесам од другата страна е плус 5. 2k го оставив на десната страна. 4 и 5 се 9, 9 еднакво на 2k, а само k ќе биде 4,5 десетинки или како дропка 4,1 половинка. Ги разгледавме предвидените прашања, јас благодарам за вашето внимание. Зошто една насмевка? Затоа што ова е последното прашање од првата и втората тема. Благодарам на вашето внимание.